енергија, на мотивација. Е, сега ќе видиме дали знае да излезе од амбис во кој што очигледно беше во еден дел или во поголем дел од натпреварот досега. Ќе сервира Мирашчиев. Макаровски за Бошков. Ја реализира оваа паралела. Прв играч на Работнички во нападот е Ангел Бошков. 9 поени, со добар процент на реализација, беше фатен и во неколку блокови, меѓутоа не може и секогаш да мине, не се и сите топки идеални, не и секогаш приемот идеален за Макаровски да може да реализира како што треба, да ја намести топката за противникот, но ова беше многу значаен поен. Моради успева да го освои овој поен, техничарот на Штип УГД, откако излезе од игра, еве тој се обидува да ја врати екипата на вистинска патека, направи еден блок, освои два поена од напад со пласирани топки. И 19-17 е, сега и ќе сервира Амир Абас Моради. Кај Гошевски, Ангеловски, крената топка за Стојче Арсов, блокаут. Поен број 8 за Арсов. 20-17. Ете, по тајм-аутот на Јаневиќ. Тргнува Работнички во оној ритам во кој што е сосема доволно да игра. Еве и одличен сервис на Ангел Бошков за поен на Стојче Арсов, лесен, затоа што не успеа да прими Апхар. Деветти поен сега и за Арсов, се изедначува со Бошков. Резултатот е 21-17, повторно ќе бара тајм-аут Кристијан Ристески, затоа што неговата екипа не успеа до крај да го реализира пресвртот. Па еве на 21-17 е последниот напор да се врати концентрацијата во екипата на Штип УГД. Без прием, одбојка тешко се игра, па дури и кога се интернационалци во прашање, техничари, двајца примачи од Иран, не се создаваат позиции што би можеле да значат лесни поени. Не може и Стефан Алексов како коректор да извади се, има 5 поени, 6 Апхар, 4 Задмарт. Тоа засега е премал придонес. Иако, на пример, во овој сет Штип УГД има еден поен повеќе од напад во однос на претходниот, а сѐ уште сето трае. Ќе сервира Ангел Бошков, што е најлошо, се разбира, за екипата на Штип УГД. По него ќе оди и Гошевски на сервис, но ќе остане Бошков уште малку, затоа што никако не успева Штип УГД да се стабилизира во играта. Еве, повторно ќе има замена. Апхар е повлечен од игра. На негово место со број 9 Кире Глаев, 20-годишен примач е Глаев, и ќе се обиде да помогне во овој сегмент. Еден или два поена, еден-два приема се доволни за Апхар потоа да се врати во игра, да биде подобар како што беше по замената Моради. Меѓутоа, Работнички е на 3 поена до 2-0 во овој меч. Моради, сега Крстевски, одлично се одбрани Макаровски. Па Моради и сега за Задмарт. Поен број 5 за Махди Задмарт. 22-18, оди на сервис, знае да нападне, меѓутоа одамна нема сервис како што би можел да посака Задмарт. Во финалето на Купот со Струмица направи четири сервис грешки. Еве сега прави проблеми. Па шанса за контра, тргнува пајп, меѓутоа Задмарт во мрежа, сепак го освојува овој поен Задмарт. 22-19. Покажува знаци на живот Штип УГД, а можеби се подготвува за продолжението од натпреварот. ако Работнички дојде до 2-0. Уште еднаш Задмрт. Низ средина Јовановски, ова е надвор. Не одат овие темпа на Макаровски со Јовановски. 22-20, три поена поред за екипата на Штип УГД од 22-17 и Горан Јаневиќ ќе бара тајм-аут, затоа што изгледаше дека